Колешке Жаклина, мојот однос кон говорот на омраза од страна на било кој, од било која партија, е многу транспарентен и покажан досега многу пати. Се не би требало да ги споменувам имињата на жените политичарки кои што биле од спротивниот табор, кај што јавно сум настапувала против функционери од мојата партија. Секој напад на жена политичарка најостро го осудувам и стојам за тој став. Знаете ли каде е проблемот? Во селективноста на заедничкото напаѓање кај нас, жените. Очекувам вие да го осудите премиерот. Сега. Очекувам вие да го осудите премиерот и да му речете: „Стани, Таче, извини се.“ Тука ќе направиме пауза, продолжуваме.